Минимално се зголемува цената на струјата од 1 јануари идната година. Според Регулаторната комисија за енергетика, цената по блокови е следната. За прв блок 2,45%, за втор блок 2,87%, за трет блок 3,32%, за четврт блок 3,84% и за евтината електрична енергија 2,5%. Пред три недели, Регулаторната комисија за енергетика ја намали цената на мрежарината за 4,96 на сто. Додатокот за надоместок од 200 денари останува, за што претседателот Марко Бислимовски објасни што ќе се случеше доколку се укинеше овој надоместок. Доколку се укине надоместокот од 200 денари, цената за мрежарина, која што сега изнесува 2,03 денари, ќе биде 2,6 денари, односно ќе се зголеми за 28%. Како резултат на тоа, доколку се укине надоместокот од 200 денари, првиот блок ќе се зголеми за дополнителни 8,46%, вториот блок ќе се зголеми за 7,19%, третиот блок ќе се зголеми за 5,77%. Четвртиот блок за 2,69 и евтината за 13,51%. На малите потрошувачи, Регулаторната комисија за енергетика им овозможува присуство на слободниот пазар и можност за набавка на поевтина струја. Исто така, оваа одлука се однесува и на малите потрошувачи. Како што знаете вие, сите овие мали потрошувачи им се дава сигнал да одат на слободен пазар на електрична енергија, каде што ќе си обезбедат цени на електрична енергија за 30 до 40% пониски отколку тие што ги обезбедува ЕСМ.